Nous allons célébrer cet anniversaire. Ние ќе прославиме оваа 10 годишнина со еден мал историјат за тоа зошто францускиот филм има толку успех во Македонија. Францускиот филм може да се каже дека е присутен уште пред 43 години, нели, со отварање на францускиот филм, францускиот институт и секоја година публиката доаѓа многу бројна на сите проекции што се организираат и францускиот филм, француската кинематографија постигнува навистина еден голем успех во Македонија. Да, би било навистина долго и исцрпно ако се презентираат сите филмови, сите режисери, сите оние кои што гостувале тука од страна на францускиот филм. Меѓутоа, сепак би сакала да кажам дека од една страна при срце ни беше во еден одреден период да се прикажат големите француски класици, но сето оно и што е ново, сето оно што значи современа француска кинематографија. Секоја година во рамките при секој издање на фестивалот на францускиот филм, значи, гостува филмови, гостува исто така актери, актерки и режисери, меѓу кои имаше и оние кои што настапувале во Кан или кои што имаа добиено исто така големи награди во Франција. За мене лично беше исто така изненадување, кога, нели, се договоривме да проговорам и да се навратам наназад, кога дури и самата открив онака дека, па секоја година, речиси, значи јас затоа и само кратко ќе се навратам, секоја година излегува дека има толку добри француски филмови кои буквално успеваат да ја одбележат годината, да одбележат некој фестивал, да го одбележат периодот. И за мене беше навистина тоа откритие кога вака направив една целосна анализа, нели, компаративна. Друго е кога зборувате за оваа година или за овој фестивал, но друго е кога зборувате за цел еден период. И во таа смисла ми беше најточна изјавата на Жилиет Бинош, што ја прочитав во едно интервју, вели: "Моќта на нашите филмови, на француските филмови, е во разновидноста." Таа вели дека француската филмска индустрија и понатаму е релевантна и покрај доминацијата на Холивуд, токму затоа што нуди простор за креативни проекти. Иако не е финансиски исплатливо, сепак креативната страна во Франција е многу жива и заради тоа многу режисери и од надвор доаѓаат и работат во Франција.